Предлог законот за амнистија нема да трпи измени во Собраниското тело за помирување, брифираат пратеници за Алфа. Иако текстот на законското решение се држи во тајност, јасно е дека членовите нема да се однесуваат на тероризам, туку за дела за кои е предвидена помала почетна казна. Односно, за да има амнистија, неопходна е преквалификација на делото во здружување заради непријателска дејност, опција што ја потврди и премиерот Заев. Самиот закон ќе испрати порака на помали казни дури и за тој дел. Значи, амнестија за сите кои што не учествувале во насилство или не биле организатори, да, во самиот закон е проектирана, но и самите членови во законот кои што доведуваат до идното казнување нема да бидат тероризам со над 10 години казни, веројатно ќе бидат со помали почетни казни. Нека е простениот Господ, но јас не сум правниот систем во државата. Правосудството ќе ја носи своите одлуки. Обвинетите за собраниските настани со кривичен прогон во судска или истражна постапка, сами ќе може да побараат од судот и обвинителството да бидат помилувани. Но оваа привилегија ќе ја немаат оние кои командувале, насилниците и организаторите за собраниските настани од 27 април. Повеќе од сигурно е дека претениците кои според обвинението се наоѓаат на врвот ќе бидат помилувани. Известно е дека прогонот ќе продолжи за комадна одговорност критичниот ден. Доживотната затворска казна која се предвидува за терористичко загрозување на уставниот поредок, дело по кое се гонат 33 обвинети за собраниските настани, не е случај со здружување заради непријателска дејност, каде најниската казна е 4 години затвор. Утре претениците од телото за помирување на состанок треба да го усвојат текстот на законот и тој веднаш да влезе во собраниска процедура, каде треба да се гласа по скратена постапка. Неделава се очекува изнесување на завршните зборови за судскиот процес, а со тоа и можноста за преквалификација на делото, за да може да се спроведи амнестијата. Токму помилувањето беше еден од условите на 8-мината пратеници, за да биде обезбедено двотретинското мнозинство за гласање на уставните измени.